За неколку години, неколку пријави. Семејното насилство одамна било проблем во домот на 36-годишната В.И. и нејзиниот сопруг, во Кратово. Пријавувала самата, а имало пријави и против неа. Сега нема потврда дали мотивот за злосторството е поврзан со семејно насилство. Но од Кратово вчера одекна веста дека сопругата си губила својот сопруг и неговиот татко. Осумничената користела нож како оружје за убиството. Синоќе околу 22 часа, полициски службеници од ОВР Кратово ја лишиле слобода В.И. 36 годишна од Кратово. Таа се сомнеше дека во семејната куќа во Кратово со остар предмет ги нападнала нејзиниот сопруг Ј.И. 38 и неговиот татко С.И. 63 години, кои починале од добиените повреди. По нафаќање најавено обвинето, од телата на починатите биле предадени за обдукција. В.И. е приведена и задржана во полициска станица и по целосно документиране на случајот против неа ќе биде поднесена соодветна пријава. Од полиција брифираат дека последната пријава за семејно насилство пристигнала годинава во полициската станица во Кратово и тоа од страна на сега осумничената В.И. За семејно насилство сега приведената ја пријавувала со поплака нејзината свекрва, а лани за истото дело ја пријавила и золвата. Сепак, сега веќе убиениот сопруг уште во 2020-та година ја пријавил во полиција својата сопруга. Во годината пред тоа, против Ј.И., сопругот на жената сторител на вчерашното убиство, во основното јавно обвинителство Куманово била поднесена кривична пријава за делото за загрозување на сигурноста при семејно насилство.